Доколку граѓаните кои што уплатиле туристички аранжмани во некои од нашите туристички агенции, а знаеме дека поради новонастанатата состојба, вонредната состојба, коронавирусот, не можат да се реализираат патувањата, имаат можност да земат ваучери, како што, нели, гласи уредбата на владата. Но, ако туристичките агенции не сакат да им издадат ваучер на патниците кои што треба да патуваат со нивните агенции, во тој случај тие треба да се обратат до Државниот пазарен инспекторат. Значи, тоа е институцијата која што треба да постапи во овој случај и да се спроведат уредбите и мерките на владата и по основ на туристичките ваучери.